Мелани Јовановска ја освои Гран При наградата на овогодинешното издание на детскиот фестивал Бијанечки бисери. Синоќа во салата на Спомен домот Асном во Делчево се одржа финалната вечер на 11-тото издание на фестивалот Бијанечки бисери. На сцената блеснаа 30-тина млади таленти кои љубовта кон музиката ги води уште од мали нозе, а професионалното држење на сцена и правилното произнесување на музичките ноти го усовршиле заедно со нивните музички педагози и музичките соработници во Центарот за култура Никола Јонков Апцаров, кој воедно е и организатор на фестивалот. Мелани Јовановска, интерпретирајќи ја песната Волшебник, ги остави без див публиката и жирито, кои пак ја наградија со најпрестижната награда на фестивалот. Здраво, јас сум Мелани Јовановска и ја добив првата награда. Многу сум среќна зашто и минатата година ја добив првата награда од жири. Која песничка ја пееш? Волшебник. Па, јас ја избрав и мојата другарка Леона и ја поздравувам многу и неа. Првата награда од жири комисијата ја освои Марија Јовановска, која ја испеа песничката Мала клинка не се шминка, а најмногу гласови од публиката доби дуетот Лора Гоцевски и Моника Попова со песната Лиса ветеринар. Неколку пати мама ме фати пред нејзиното огледало, како си играм, Боже, се шминкам. Организаторот додели награди и за најдобар дует, за најдобар сценски настап, за најдобар дебитант и најмлад учесник на фестивалот. Но исто така символични награди за учество добија и сите останати учесници на овогодинешното издание на фестивалот Пијанечки бисери 2015.